Почитувани пензионери, мои колеги во поодмината возраст, иако некои веруваат дека можат да се поигруваат со нас, со нашиот труд, со нашиот стаж вложен за развојот и напредок на Република Македонија, ние, 330.000 пензионери, едногласно ќе им порачаме: ние не сме монети за поткусурување. За нас, како сериозни луѓе, ветеното уверување значи гаранција дека тоа ќе биде реализирано. И тоа одма, бидејќи секој одминат ден е ново разочарување. Сакаме пензиите да бидат во висина на потребните средства за да се задоволи потрошувачката кошничка. Тоа го ветивте. Не веруваме дека не лажете, но сега е време тоа да стане вистина. ВМРО-ДПМНЕ реализираше безброј проекти за подобар живот на пензионерите. Ќе треба 4 часа да ги набројувам сите, но тоа не е потребно, бидејќи секој пензионер е свесен како било, како е сега, но бога ми и се запрашува како ќе е во иднина. Не сакаме да ја дефокусираме јавноста со смешни изјави, со страшни црни мачки, за министри кои не знаат што е ДДВ, за некаква продажба на името. Нас ни требаат ветените повисоки пензии. Ние, пензионерите, не знаевме, но сме имале претставник и во собранието. Некој пензиониран генерал Николовски, кој доживеа да аплаудира на мајор пучист, кој го запоседна претседателското столче. Ние сме најголемата армија, 330.000-на, која може да реши многу работи. Не не потценувајте, туку почнете да ја исплаќате ветената повисока пензија. Ви благодариме.